Ќе ми дозволите на почеток да се заблагодарам на поканата на Унијата на млади сили на ВМРО-ДПМНЕ. Исклучително значаен ден, бидејќи овој нов часопис, кој што еве денеска го има својот прв број, многу значи и за ВМРО-ДПМНЕ и за Унијата на млади сили. Тука имам и јас на почетокот своја колумна, во која што велам дека поставуваме нов систем за кој што вреди да се бориш. И навистина вреди да се бориш. Унијата на млади сили секогаш имала мојата поддршка и ќе ја има мојата поддршка, бидејќи верувам во младите не само како претседател на ВМРО-ДПМНЕ, туку и како педагог, како човек кој што овие млади луѓе ги образува на универзитетот и единствената желба која што мене како професор, како наставник, како нивен педагог ми е децата да не ни ја напуштаат Македонија, да останат тука и тука да ја градат својата иднина, а ние повозрасните, малку поискусните, да го пренесеме нашето знаење и искуство и да направиме од Македонија подобро место за живење, или да бидам уште попрецизен, различно од сѐ она кое што денеска, за жал, ние го живееме во Македонија и младите кои што го живеат во Македонија. Така да, уште еднаш ќе честитам, честитам за Мегафон, се надевам дека ќе има уште многу броеви и дека и во иднина ќе имаме прекрасни текстови како во овој број. Ви благодарам. Господине Мицковски, низа конфронтација околу извештајот на Европската комисија, власта вели напредок, ВМРО-ДПМНЕ вели 35 застои. Кажете ми ваш став околу извештајот. Па, овој извештај е класичен пример на сите лаги на власта дека се фокусирани на европската агенда, тие се фокусирани само на лажење и крадење и потпишување на предавнички договори и претпоставувам во нивната матрица тоа претставува напредок кон Европската унија, за разлика од вистината содржана во извештајот, каде што повеќе од 35 поглавја констатирани се назадувања. И тоа е навистина поразително за Македонија, за владата, за сите нас. И се надевам дека набрзо оваа влада ќе биде веќе минато, ќе дојде нова влада предводена од ВМРО-ДПМНЕ, која што ќе биде поамбициозна и навистина ќе го изоди како што треба патот кон полноправно членство во рамките на Европската унија. Како го коментирате вчерашниот состанок во ДУИ? Па јас не би сакал да коментирам други политички партии, бидејќи мислам дека тоа е нивна внатрешна автентична работа. Се надевам дека набрзо ќе ги надминат недоразбирањата кои што ги имаат и дека ДУИ ќе биде политичка партија која што ќе работи во интерес на граѓаните на Македонија, не во сопствен личен и партиски интерес. Она што е заеднички именител за ДУИ и СДСМ во овој момент се, како што кажав и во одговорот на првото прашање, тоа се лажењето и крадењето и лошите политики. Се надевам дека после овие случувања таму, тие ќе излезат поспремни, поцврсти, поамбициозни да работат навистина за граѓаните на Македонија, без разлика дали тие граѓани се од опозицијата и власта, без разлика дали се партиски определени или неопределени, дали се Македонци, Албанци, Турци, Власи, Срби, Роми, Бошњаци и останати. Важно е во овие тешки времиња на граѓаните да им понудиме решение за напластените проблеми, а бога ми ги има такви многу. Дали гледате промени во владата од редовите на ДУИ? Па јас мислам дека треба да се промени владата. Парцијални промени не се решение за проблемот, треба да се промени владата, колку побрзо владата се промени и дојде нова влада која што ќе го има народниот легитимитет, толку побрзо на Македонија ќе тргне. Господине Мицковски, дали сте подготвени како партија, односно пратеничката група, да го подизмени законот за здруженија и за фондации, бидејќи беше спомнато неколку пати дека СДСМ се подготвени да го поддржат, но веројатно ќе има некакви дискусии. Може да ми објасните подетално, вчера и премиерот нешто спомна, какви дискусии ќе имаш, дали ќе се менува, како ќе се одвива понатаму, дали сте спремни за соработка? Тие три месеца лажеа дека подготвуваат закон, откако видовме дека во Македонија се отвараат културни друштва кои што носат име на нацистички и фашистички соработници, како што е тоа во Охрид. Тогаш ВМРО-ДПМНЕ седна и направи закон и го стави во собраниска процедура. Јас до сега не сум слушнал ниту една забелешка од страна на владата, од страна на СДСМ, на текстот на законот. Доколку достават такви забелешки, подготвени сме да разговараме, но суштината е да не ни се случува тоа што денеска ни се случува. Тоа е да се формираат здруженија кои што се со една цел, а тоа е асимилација и промоција на фашизмот и нацизмот, кој што македонскиот народ, заедно со останатите граѓани во Македонија, за време на Втората светска војна го порази. Тука пред се мислам на бугарскиот фашистички окупатор. Имате ли веќе договорена средба меѓу Не. Не. А во однос на тоа што пред два дена Бујар Османи го изјави дека ги повикува сите партии, вклучително и ВМРО-ДПМНЕ, да седнат на иста маса во врска со тоа како Македонија ќе се движи кон европскиот пат, бидејќи само, како што кажа, преку консензус може да се, нели, позициите да бидат јасни, и вас ве повика. Дали можеби имате официјална покана да се седне на иста маса да се разговара или тоа е само изјава? Немаме официјална покана. Ставот на ВМРО-ДПМНЕ, јас неколку пати јавно го соопштував на моите настапи, на медиумите, на националните медиуми, преку интервјуа, преку вакви изјави, пред да се согласи Бујар Османи и Ковачевски на оној капитулантски последен предлог, со кој што Македонија повторно не ги отпочна преговорите со Европската Унија, туку доби нов услов, а услов сега покрај промената на уставот ни се и други дополнителни барања, како што се историјата, културата, традицијата, обичаите и така натаму и така натаму. Пред да прават такви егзибиции, требаше да седнат и да се консултираат со ВМРО-ДПМНЕ и да обезбедат политички консензус, тие шансата ја пропуштија и сега треба да заминат во минатото и да не се повторат никогаш повеќе на Македонија. Уште едно прашање, голем дел од скопјани немаат парно, сѐ уште, иако започна грејната сезона. Се вели дека е некој проблем во самите домаќинства, нели, некои луѓе не ги завршиле на време тие обврски, меѓутоа дали според вас има некој друг проблем, кој е вашиот коментар? Суштината е дека не се подготвени и дека продолжуваат со тендерите во четири очи, продолжуваат да работат за свој личен интерес. Ќе ве потсетам, не само сега, и пред неколку дена, кога температурите според правилникот на Регулаторната комисија за енергетика беа такви да мора да биде пуштено парното греење, скопјани станаа со ладни радијатори, со исклучок на неколку стотици домови кои што се снабдуваат во реонот на Скопје, Север и Чаир, кои што се снабдуваат од таа топлана, кои што имаа малку млаки радијатори, не се подготвени, не се подготвени, понудивме помош, понудивме решенија. Се надевам дека ќе бидат разумни, ќе бидат умни, ќе ја прифатат подадената рака, затоа што сега веќе нема потреба од политички надмудрувања, сега треба да им се помогне на граѓаните да се надмине овој тежок период, оваа зима, а потоа ќе зборуваме за нашите политички недоразбирања. Тука е ВМРО-ДПМНЕ како одговорна политичка партија и затоа понуди помош и се надевам, повторно ќе кажам, дека разумот ќе преовлада наместо политичката хистерија која што во овој момент владее во владата, тоа можете да го видите од настапите на владините претставници на медиумите, меѓу кои што се и последните настапи на господинот премиер. Ви благодарам. Господине Мицковски, само информација кратко, кога ги спомнавте, до каде се контактите помеѓу владата и оние контакти вие што ги дадовте? Јас имам основни податоци, но мислам тука да го поставите тоа прашање на официјалните лица на владата, бидејќи сепак јас сум претседател на најголемата политичка партија во Македонија, која што за кратко уште ќе биде во опозиција, а потоа се надевам дека од друга позиција ќе можам многу поконкретни одговори да ви дадам. Ви благодарам.